Благодарам за образложението. Значи, за да не се повторувам, измените и дополнета на програмата се согласно ребалансот, кој што, нели, го усвоивме на минатата седница и неминовно е истата да биде, програмата да биде усогласена со ребалансот, доколку имаме искрена желба содржаното во програмата да биде реализирано до крајот на годината. Советничката група на СДСМ и коалицијата ќе ја поддржи оваа програма. Се надевам и мнозинството, доколку добило позитивно светло, зелено светло од претседателот на ВМРО-ДПМНЕ, ќе ја поддржи. И доколку имавте искрена желба, значи, доколку имате искрена желба, ќе ја поддржите, затоа што е поврзана со претходната точка, ослободувањето од комуналиите, и бидејќи спомнавте дека во минатото сте поднесувале такви точки, такви точки се поднесуваат само доколку имаме изгласана програма за уредување на градежно земјиште. Доставувавте точки за ослободување од комунали, крајно популистички, без пресметани суми, па го доведовте целиот овој совет во неблагодарна состојба да гласа и да одгласува она што го гласал, односно да носи решенија за непостапување, односно необјавување на овие точки. Зборувам за во минатото, а ова колку за јавноста да знае колку е искрена желбата на ВМРО-ДПМНЕ општините да бидат ослободени од комунали. Благодарам.